Утре екипите на УГД Студент од Штип и Весна Пробиштип ќе го одиграат првиот надпревар од полуфиналето на Купот на Македонија. Иако е среќна вест тоа што истокот има два полуфиналисти, сепак несреќна околност е тоа што само едниот од нив продолжува понатаму. Надпреварот ќе се одигра утре со почеток од 19 часот во Пробиштип. Другата полуфинална двојка се екипите на Вардар и Струмица. Терминот на реванш на преварите ќе биде објавен наскоро.